Денеска Алијанса за Албанците едногласно одлучи да оди во опозиција. Беше состанок на претседателите на ограноците, на многу функционери на Алијанса за Албанците, на која што констатиравме дека минатата година со гордост ја донесовме промената во албанскиот блок после 20 години. И за тоа сме многу горди. Меѓутоа, промените што ги ветивме, за жал, не ги испорачавме. И тоа секојдневно граѓаните не критикуваат. Затоа ние одлучивме да се вратиме кај граѓанинот. Да побараме од нив доверба во октомври за локалните избори. Кога со Влен се обидувавме околу шест недели, иако имаме сопствени советнички листи, да изнајдеме начин за меѓусебна поддршка за кандидатите за градоначалници. Меѓутоа, не успеавме во тоа и денеска констатираме дека доколку има недоверба во тие што се членови на владата, доколку има конспирации и секакви сомнежи, немаме што бараме таму. Едноставно, подобро да бидеме надвор, да се вратиме кај граѓанинот, да го слушнеме нивниот глас. Инаку, да бидам искрен, има огромно незадоволство од сите граѓани, меѓутоа посебно од Албанците, за тоа како владее Влен во оваа влада. Што се основните незадоволства? На пример, балансерот се тргна и ние ветивме во ноември или декември дека ќе го донесеме законот за правична застапеност. Сеа сме веќе 12, 13 мај, никаде не е законот. Може би ова ќе биде тригер фактор за да балансерот помине овие денови, да ни покажа дека вие не можевте, ете ние го донесовме. Меѓутоа и тоа е допринос, и тоа е помош. За жал, мора да констатираме дека во повеќето институции Албанците се жалат дека третманот за тие вработени во администрацијата дека е полошо отколку порано, што нас искрено не загрижува.